Голем гест на ученици од две винички училишта, самоиницијативно се организирале и подготвиле караоке претстава. Собраните средства ги намениле за хуманитарни цели. Ние одлучивме ова да биде меѓу две училишта, а добро си се познаваме ние Дограчињата и соработуваме во секојдневниот живот. Целта ни беше да кажеме на народот на Виница дека не бива, дека може да создадеме нешто од ништо. После часовите се договаравме, благодарение на директорот на Домот на културата Тошо Арсов ни овозможуваше салата да биде отворена во секое време и во секое време да организираме проба. Па, од севкупната работа сум презадоволна. Инспирација за претставата била популарната емисија Преспав, а својата адаптација младите виничани ја подготвиле за само две недели. Па имаше секако и новогодишна еуфорија, но мислам дека и многу се пронајдовме во улогите, бидејќи сите сакаме да глумиме и тоа е дел од нас. Па, највеќе вежбавме сами, но имавме поддршка од наставничката Кристина Харлампиева и од професорот Орци. Планот бил да се прикаже само една претстава, но ентузијазмот на учениците привлекле голем интерес во Виница, па Преспав на винички начин ќе се прикажува и понатаму. Претставата беше мало, тридесетина некаде минути, и мислевме дека помалце луѓе ќе има, но изненадувачко беше тоа што имаше и луѓе што стојат, и тоа беше супер за нас и голема трема предизвикуваше кај нас. И сѐ во ова, со една голема и благородна цел, произлезе од добрината на младите срца, за да се израдува некое сиромашно семејство. Оваа идеја беше предводена од нас самите, ние самите се организиравме. И идејата беше да се помогне на едни семејства кои за Божик немаат свој кров над главата и да се донираат парите. Ова е уште еден пример за тоа дека со добра волја и искреност се постигнува многу, но и дека младоста во себе носи голема енергија за позитивни промени.